Дали германските колбаси, бебешката храна и турските лимони ќе се анализираат во Белград наместо во Скопје. Српска приватна фирма ги поведи македонските државни научни лаборатории. Во овој момент немаме национална референтна лабораторија. Не канат како официјална членка на Европска Унија, таму имаме полно право на гласа, тука ние лабораторијата со непознат статус. Трет бран или ковид цунами. На самиот пик кој што се очекува околу 15 април би достигнале просечно околу 1250 случаи на ден. Пандемискиот чекан силно удира по луѓето и по 50 мртви на ден, без построги мерки. Можна катастрофа во мај, кажуваат математичките пресметки, иако експертите се надеваат дека црните прогнози ќе останат само во статистичките модели. Ако е оваа проценка точна, за 1,5 месец нас ќе ни бидат потребни дополнителни 3,5 илјади кревети. Гледайте код во недела во 19:15.